Во реалноста, повеќето лица со мултипла склероза не користат инвалидска количка. 15 години по поставување на дијагноза на МС, само 20% од лицата имаат потреба од инвалидска количка, патерици или бастун за одење, изјавил доктор Лорен А. Ролак, невролог, во еден истражувачки труд. MS Society исто така забележува, ако МС почне да влијае на подвижноста, одлуката да почнете да користите бастун, скутер за подвижност или инвалидска количка може да биде тешка. Но, откако ќе почнете да користите еден од нив, може да откриете, како што многу лица со МС откриваат, колку се корисни и како може да ви помогнат да ја задржите својата независност.